Штип подготвен за 31-то издание на Макфест. Гостите од странство пристигнуваат утре, а домакините ги привршуваат финалните подготовки од колотехничкиот и селскиот дел. Озвучењето, осветлувањето, тоа другото е се наредено се како што треба. Седето е во припрема, значи завршени се сите мастеринзи на сите песни. За ден или два ќе ги имаме CD-ата готови за продажба и за комерцијални цели. Годинава на сцената на Макфест ќе настапа 30 изведувачи, 23 од Македонија и 7 од странство. Шансата за победа им зависи од трите начини на гласање. Ќе воведеме освен жири во кој ќе имаме тројца странци, двајца од Англија и една од Холандија, и двајца наши домашни, телевоутинг, гласање на телевоутинг, и новината е во тоа што пејачите ќе се гласат меѓу себе. Освен во гласањето, новини има и во именувањето на наградите. Наградата за најдобра интерпретација ќе се вика Драган Карамфиловски Бојс, а наградата за најдобар дебитант по повод 20 години од првото излегување на Дуле и Коки на бината на Макфест, ќе се вика Душан Влисавлевич. Тоа е нешто со што сакаме да им одадеме почит на нашите другари пред се, прерано заминати од нашите редови. Годинашново издание на Макфест ќе се одржи на 2, 3 и 4 јуни.